Општина Македонска Каменица продолжува со вложувањата во безбедноста и јакнењето на капацитетите на територијалната противпожарна единица. Денес беше извршена испорака и презентација на пет нови изолациони дишни апарати од светски познатиот производител Дрегер, набавени преку компанијата Армор Плус од Скопје во вредност од 585.000 денари со вклучен ДДВ. Станува збор за најсовремена заштитна опрема која ќе им овозможи на пожарникарите побезбедно и поефикасно дејствување при интервенции во услови на пожар, густ чад и други опасни ситуации. Нашите пожарникари секојдневно се соочуваат со ризици за да ги заштитат животите и имотот на граѓаните. Затоа наша должност е да им обезбедиме современа и сигурна опрема која ќе ја зголеми нивната безбедност и ефикасност на терен. Безбедноста нема цена, а вложувањето во оние кои први реагираат во кризни ситуации е вложување во сигурноста на целата заедница, изјави градоначалничката на Македонска Каменица, Соња Стаменкова. До крајот на годината е предвидена набавка на дополнителна опрема и средства со кои ќе се унапредат оперативната подготвеност и капацитетите на територијалната противпожарна единица.